Па целта на оваа средба е да се фирмите малку запознаат подобро едни со други, да заедно со фирмите и локалните самоуправи и локалните власти направат заеднички средби во делот на комуникација за бизнис секторот, во делот на унапредување и подобрување на инфраструктура и поврзувањето на општините како се Штип, Кавадарци, така да мислам дека и Кавадарци и околината како регионална канцеларија имаме добри соработки со регионот во Штип. Значи, имаме добри компании кои што меѓусебно соработуваме. Сегаш од овие средби произлегуваат едни така подобри идни решенија во делот на бизнисот, во делот на дружба, во делот на заеднички идеи и заедно работење као комори. Ние како бизнис сектор го помагаме секое работење на општината Штип, нормално во рамките на нашите можности. И можам да кажам дека штипските бизнисмени се многу загрижени за околината и како градот се развива и секој пат кога можеме го даваме нашиот придонес, било со грантови, било со запослување на луѓе од загрозените категории. Така да, нашата соработка како со општината, така и со социјалната заедница е отворена и секој пат на високо ниво. На прво место ќе го ставиме бизнисот и дека филозофијата на денешното модерно живеење да го биде бизнисот, а потоа сите други. Така што мојата припадност кон таа идеологија кореспондира со тоа што денес сум и присутен и што сакам да дадам одреден придонес кон меѓусебните контакти на двете регионални комори, со тоа што, нели, во моето поздравно обраќање им спомнав и тоа дека можеме да ги користиме и бизнисот може да ги користи сите релации кои што ние како општини ги имаме направено со компании, меѓутоа и со градови надвор од државата.